Екс-министер за финансии во владата на Бранко Црвенковски, член на Советот за национална безбедност во кабинетот на Гордана Сијановска-Давкова. Колумнист, човек кој нема влакно на јазикот. Џевдет Хајредини во ово издание на Тренинг. Господин Хајредини, зошто од бомбастично најавениот стратешки договор сега тој е класичен финансиски дил, во кој не е најасен финансискиот менеджмент, кој како ќе ги трансферира парите, колкава камата, рок на отплата. Дали оваа мистериозност остава простор за сомнеш околу целиот овој договор со официјален Лондон? Па мислам дека овој договор, односно овој заем од Велика Британија е мало сме изненадени, цела народ, цела држава, сите граѓани, jer тој веројатно е подолго време тамо подготвен. И тоа не е тоа одлука, нити е тоа заслуга на ова влада и на овој премиер. Очигледно се работи за сосема поважна за Европа, за Велика Британија. Други интереси се во прашање, што во секој случај за Македонија тоа е корисно. Читав негде дека предолго трае овој процес на почнување преговори на Македонија со Европската Унија, како да е блокирана состојбата и не беше, тоа сме го кажале, не беше лошо кога Велика Британија излезе од Европската Унија, независно од тоа што тие се компатибилни, не се спротивставени страни, Велика Британија и Европска Унија. Разликата е во тоа, кога станува збор за Македонија, дека Европска Унија е блокиран сојуз. Затоа што такви се пропозициите, една членка може ги блокира одлуките на сите други. Така да некои цели, како што е, например, интеграцијата на Западниот Балкан во што се Албанија, Србија, Македонија, Црна Гора и така натаму, очигледно дека интереса на Европска Унија да ги почнат да влезат во Европска Унија. Меѓутоа, еве за Македонија се појави еден сериозен проблем, кој правото на вето што го има таму, Бугарија го користи и ќе го користи. Сега, бидејќи се заинтересирани, добро е ова се појави варијанта да Велика Британија целите што сака да ги постигне овде, што не се против нашите интереси, него се во полза, не е блокирана. Слободно си носи одлука, заемот добрува, на заемот ќе збориме сега и мислам дека се во прашање тоа е. Дали во овој договор со Велика Британија има всушност една клаузула на доверливост и тајност? Дали мистичноста е како од времето на аранжманот Бехтел и Енка, договорот што го направија Ѓоргиевски и Тупурковски со тајванскиот аранжман? Мислам дека овде не треба да се прави симетрија помеѓу договорот со Бехтел и Енка и Синохидро, уште по-карактеристичен кинеската компанија за изградба на ова. Таму немаше потреба, ова е договор меѓу една голема сила и држава Македонија, која не може да има таков вид на коруптивни клаузули. Ако ги има нешто, таму има нешто што не е за појавување, само не можеш да се сомневаме ние дека Велика Британија, како Бехтел, како Синохидро, како компании приватни, да внесат во договорот клаузули кои да дават на македонските функционери пари, мито. Не препознавате конспиративни? Со конспиративни може да има, али тие врзани се со политики, не со корупција, не со мито и така натаму. Може тоа да има, меѓу Бехтел и Енка беше очигледен и уште е. Само тука е вина и на овој сега што дојде нова влада на Мицкоски, вети и воопшто не направи ништо, дури и
американската амбасадорка Агели реше ако има сомнежи, а има во договорот со Бехтел, органите нека истражат. Дојде овие, не истражуваат затоа што се сите вмешани, директно или индиректно со Бехтел и Енка, како што беа со Синохидро. Значи, овој договор со сега друга е работа кога ќе дојде време да се ангажират изведувачи што ќе користат, јер треба да се реализират овие договори што долго. Тоа долго ќе трае. Тоа не е лесно и така натаму овие објекти што ги наредиле намените за финансирање во Македонија, ќе ви кажам ова јер нема време многу. Мицковски тука, кога ги спомнува Стрежево, другото на Чебрени галиште? Чебрени галиште и други, треба да го имаме предвид еден момент. Значи, се пласира, се презентира цела оваа работа секој ден од првите вести, нарушно овие медиуми што се провладини, просто станале досадни, секоја вест ги редат истите секој ден. Овие објекти, меѓутоа тоа се прави да се замакли пред јавноста вниманието од другите обврски на владата што ги презела и не ги остварува ова влада. На кои обврски мислите? На закон на барањето на Европска унија да се санират последиците од законот за кривичниот законник, измените. Барање на Европска унија. Тие тоа не сакат да слушаат уопште. Барање е писмено. Овој заменик министерот за евроинтеграција рече, ми барат тамо да се санират. Тоа санирање значи затворање на многу луѓе од Македонија, име и презиме можам да ти наведам. Тоа се десетини луѓе кои се опфатени во тие измени на тој закон, во бомбите што се забрани објавувањето и така натам. Сето тоа под тепих и сега се користи ова да се ова. Сега. Добро. Во програмата од 2006 на ВМРО, кој е сега на власт, во тоа време Мисковски беше висок функционер на партијата и директор на електростопанство. Преродба во 100 чекори. Сите овие објекти што сега ги спомнува беа наведени дека до 15-16 ќе бидат изградени, галиште и така и гасификација на термоцентралата Неготино и така натаму. Не само што не се изгради ни туку ни камен темелник не се постави. А тој список на електроенергетски објекти логично е дека го правил директорот на електростопанство, сегашниот премиер Мицковски. Член бил генерален секретар тогај. Да беа тие изградени тогај, а не се изградија, еве кај го имаме тамо во Унгарија Груевски, сега со овој заем што го одобри да се користи, тој не е дојде. Овде се представува пред јавноста како да тие 6 милиарди легнале на буџетска сметка и ние треба само да ги. Остварувањето на сите тие цели ќе трае долго време, меѓутоа нема време да кажам што ќе предизвика на долг рок во Македонија, во финансиите на Македонија, обврските што ќе треба во иднина да се враќат, независно колку ќе биде каматната ставка. Може да биде малку поповолна од сега што се на финансискиот пазар во светот, ама и камата да нема, кредитите ќе мора да се вратат. Како ќе се вратат, колку ќе бидат и така натаму, тоа се за сега нема. Можеме ли да го издржиме ова темпо на перманентно задолжување? Ние и сега сме задолжени до гуша, дополнително земаме 6 милиарди евра. 33-4 години Македонија остварува просечна стапка на економски раст годишна од 2,2%. А независно од тоа што пола од ова време на власт биле СДСМ и ВМРО. Значи тоа дека со овие пари имаме
можеме ние да издржиме. Само парите треба да се користат така што да остварат добивка од која ќе се вратат кредитите и ќе остане за раст на стопанството. Тоа е, мисле, на именка така лесно да се остварува, затоа што се овие инвестиции што се најавени како тие се инфраструктурни објекти кои не продуцираат веднаш добивка. На долг рок обезбедуваат услови државата и на долг рок. Ќе ги користиме ние, ќе ги плаќа ова поколение, ги користи, друго поколение ќе ги врати. И тука е незадоволството на народот. Господине Харедини, бевте критички настроен околу предлогот Зоран Ставревски да биде гувернер на Централната банка. Веројатно му го отворивте патот на професорот Трајко Славевски да влезе во Централната банка на Република Македонија. Не, Колку господинот Славевски е соодветното решение за прв гувернер? Видите, кога се представуваат кандидатите што можни, што беа најавени, иако беше многу јасно што е главната цел на актуелната влада и на актуелниот премиер. Која беше главната цел? Главна цел е по секоја цена да се обезбеди контрола и на монетарната политика, како што е на тајните информации, како што е на јавните финансии, што се надлежност на владата, еден сегмент кој не долго време во светот се води битка да се осамостали монетарната политика од влијание на извршната власт. Дали сметате дека господинот Славевски ќе биде под пресија на владата? Не мора он, видите, ова е веќе карикатура во врска со тоа која е целта. За разлика од Ставревски, што јас сум имал некои други забелешки, сум ги кажал, сум ги пишувал, jer тие били и двајцата министри за финансии пред да сега. Немаше никаква причина да не се овозможи повтор мандат да биде постојната гувернерка. Прво затоа што немавме, не знам кој, али во главата никому не можеш да му влезеш. Може некој симпатизира, ова. Меѓутоа, таа не даде повод дека е под влијание на премиерите. А овие општо не е тајна. Ставревски, па како може прво он сам не требаше да претендира на такво место, знајќи ова држава, овој народ, што он зборуваше во објавените тајни снимки. Па тој министр за финансии, гувернер на Народна банка, се фини функции. И тие имат можност, лицата кои им се дава можност да ја вршат таа функција, можат фино да ја вршат. Меѓутоа, министр за финансии, парламент да наредува ова обезбедувањето во парламентот да ги влечат под пратениците на опозицијата, тој никогаш не смее да биде на функција нигде веќе. А тоа сме го гледале ние на телевизија. Министер кој крие дека купил, наместо да части, он крие дека купува стан тамо и така натаму. Господин Харедини, ве прашав, што мислите за изборот на професорот Трајко Славевски за гувернер? Видите, било гувернер, било министер за финансии на Македонија. Потребното стручно знаење е поголемо него што е таму потребно на една мала земја. И општо не се сомневам, независно што века дека он се бавил, бил министер за финансии, што прв му се случило е што е овој Никола Груевски го разреши од министер за финансии. Сега некој бил успешен, викал. Па не било, не е тешко да се биде ако си чесен. Чесен треба да бидеш, министр за финансии и Народна банка. Jer ние сме имали случај, еден скандал и на гувернер, овој Љубе Трпевски со Смиленски, парите од девизните резерви во Англија што ги користеа. Значи, ако не е чесен и тамо може да злоупотребува. А дека Трајко тој веќе избран синојка и ја му пожелувам успех да има.
Ама тој дека е поставен затоа што е партиски човек, тоа воопшто нема дилеми. И затоа и е член на извршен комитет на партијата. И друго, една можда ситна работа. Меѓутоа, нема на еден ред професор универзитетски, што се бави со финансии, со наука и така натаму, не оди 4 години да се расправа со градоначалнишката на Скопје, контроверзна личност, 4 години, што и партијата рече, што ми треба мене, сега мало ли има други луѓе што ги знаат проблемите на градот и зеленилото, дали се коси тревата или така натаму во дворот на владата, што се бавеше овој Талат Џафери. Тој немаше друга работа, се караше, зошто не косиш тревата во. Гостин во тренинг Џевдет Хајредини, екс-министр за финансии. Господин Хајредини, во едно телевизиско интервју јавно се сомневате дека и актуелната власт има капацитет да се спротивстави на корупцијата. Дали е тоа системска корупција, ендемска појава и дали може неказнивоста и корупцијата да оди без поддршка на власта? Видите, во актуелната, јас сум рекол тоа и мислам дека тоа секој ден се потврдува. И обидите сега да се откријат состојбите во државата околу корупцијата и мерките, еве ќе видиме и овие судења и така натаму, што ни се слуша овие трагедии, најголемата во Кочани. Значи се гледа дека овде корупцијата метастазирала во сите пори на општеството. И тоа не е моја констатација, не е констатација и на Европска Унија, и на Америка. Арбен Таравари се враќа во опозицијските редови, во прегратки на Али Ахмети. Дали интегративците и лидерот Ахмети всушност преку него полека формираат нов лидер, односно Таравари, кој би застанал на чело на албанскиот опозицијски фронт? Види, чекорот на Таравари, он ми е и сега, 3 поколенја ги знам ја сум живеел во Гостивар, татко му ми бил колега во Гостивар. Така да фино се знаеме, ја не очекував, видите, се тоа дали ќе влезе конкретно тој, тоа се уште не го вика само дека ќе соработам во вториот круг со било кој партии на локалните избори за градоначалници, ќе се договориме. До сега до тука е. Меѓутоа, он предизвика и за себе сложени проблеми, а не верувам дека Али Ахмети толку е сигурен на Таравари, дека ќе биде, ќе ојде таа улога и не сакам да помислам дека и он да станал заложник за некои други цели. Дали одлуката на Таравари да си замине од владата е промислена или избрзан чекор? Не промислена, меѓутоа правата причина за сега и за мене и за јавноста е непозната. Нажалост. Ова што кажува, тоа е... Jer тој направи, како може да му прости на Таравари Али Ахмети, кога порано пред да се формира ова влиен, коалиција и партиите, ја во сите мои настави викав дека не може, бидејќи ДУИ со СДСМ претера во злоупотребите на власта. И најскапа цена плати СДСМ, што дозволи некој да игра фудбол, да вика дека албанците се со нив афирмирани. Како афирмирани да играат фудбал? Тоа ли е афирмација на албанците, министрите на ДУИ да играат фудбал и да не спомнам и други работи? Да се однесува грубо и така како што се однесуваше. И сега да биде чуван во Албанија затоа што ги има бомби за сите овде. И за македонци, и за албанци, и све. Тој ќе чека, ако не ми обезбедите некој пристоен излез од оваа ситуација, ќе пука. Мислам, ќе пукам со бомбите, што ги има. Таравари, тука
неговата замисла дека ќе има, што реков, ги знаме како, тој ми викаше мене своевремено кога стана градоначалник на Гостивар. Беше поради Дуи за да добие, jer само со таравари се добиваше градоначалнишката функција во Гостивар. И он два пати ги тепаше кандидатите на Дуи. Се било против Дуи. И да не беше иззет, не почнуваше расцепот во Дуи. Ама да не беше таравари, не продолжуваше. Не можеше без таравари. Сега таравари направи една услуга што Дуи се тргна од власта. Сега остана проблем да се реши проблемот со Али Ахмети. Главен иницијатор е и главен фактор е Изет Меджити со двајцата беса и алтернатива. Ама да не беше таравари, исто не можеше. Дали сега таравари всушност преку Дуи ќе го отвори патот за повторно враќање на интегративците во влада со ВМРО ДПМН? Тој таа цел главна ја нема. Меѓутоа, он е таму сега, ама тоа е неизвестно. Може едни и други да крахират. Бевте жесток критичар на Дуи, додека ја практикуваше власта. Како денес ја оценувате улогата на Вреди и на албанскиот фактор во рамки на владината коалиција? Тие се под огромен притисок сега, а тоа му одговара мало и на Мицковски, ме разбираш, од Дуи дека сака да ја представи улогата на Влен во владата, како да албанците се подценети и се бркат и така натаму, што сето тоа не е точно. Од проста причина што тие не можат викат дека се бркат од работа албанците и така натаму. Тоа очигледно не е точно. Затоа што не можат тие да најдат еден човек, албанец, вработен од нив, со договор со се. Станува збор, па дури и тие се уште се земат плата многу и не сега. Значи го користат тој момент што Заев, па порано и Груевски, му ги плаќаа гласачите на Дуи. Парите од буџетот им носеа дома без да дојдат на работа. Долги години, 1000 души. Сеќавате кога Артан Груби дојде па отиде на сите им даде по 2-30 луѓе, не да работат. Него, jer до тога и не се појавува уопште и да сабајле тамо на работа. Jer као ќе дојде некој. Тоа беше карикатура. И сега Дуи сака да ја представи таа ситуација дека тоа бил голем успех нивни, кој сега Влен тоа не може нити да го задржи, нити да го продолжи. Таа работа. И тоа сега, објективно, денеска читам, и станала една голема промена во политичката сцена во Македонија, откако благодарение токму на однесувањето на Дуи додека беше на власт, да делбата, таа расцепот меѓу двата македонски блока веќе никогаш нема да биде таков, за да може било која политичка партија албанска да ги оценува како што Али Ахмети ги оценуваше. Тоа веќе нема. На крајот на краиштата и од СДСМ пред известно време излегува дека кога ќе бидат прашањата на односите со албанците, ние ќе гласаме за било кој закон предложен од ВМРО. Дали на ВМРО ДПМН од позиција на власт му одговара и послаб албански фактор? Па што послаб подобро? Меѓутоа, не само тоа, што и сега е тоа во практика. Сега, ако вие барате многу, ќе дојдат други. А албанци да одат во власт и партии да нема, ќе имат колку сакаш албанци да одат во власт. Од други мотиви, не од... Па да играш улога на главен кој одлучува, а не одговара. Таква улога е одиграл цело време Али Ахмети. Го викат главен,
Викат министрите, тој ни е шеф, тој не именува, тој тоа. И не одговара за тоа што и често он повторува Али Ахмети, еве ветинг. Ако сакат, нека поштат од мене. Никој не му кажува, нити некој го прашува од вас новинарите. Па ти службена должност која се злоупотребува кога си на власт за корупција, ти не си имал никогаш. Ти можеш да крадеш само од приватни лица. Службена должност он немал никогаш. Како ќе одговара? Како ќе оди на ветинг он? Кој да го вика? Зошто? На ветинг ќе одат обвинители, суди, министри, директори, а не председател, лидер на една мала партија кој воопшто никогаш не бил на функција. Благодарам за гостувањето. Џевдет Хајредини, поранешен министер за финансии, член на Советот за национална безбедност, кај председателката Силјановска, долгогодишен колумнист.